Град Скопје во јуни 2015 година го презентираше проектот Скопје Велоград, со кој во градот треба да се оформат четири главни велосипедски рути кои ќе се протегаат во насока исток-запад и седум конектори кои ќе се протегаат во насока север-југ. И тоа, рута 1, Газибаба Центар Карпош, рута 2, Аеродром Центар Карпош Ѓорче Петров, рута 3, Киселавода Центар Карпош и рута 4, Бутел Чаир Центар. Со цел креирање одржлива урбана мобилност, градот Скопје забрзано работи на изградба на нови и реконструкција на веќе постојните велосипедски патеки. Изградбата на модерна велосипедска инфраструктура со цел подобрување на условите за користење на велосипедот како превозно средство е еден од најголемите приоритети на градот, истакнуваат од град Скопје и информираат дека се започнати или треба да започнат градежни работи на велосипедски и пешачки патеки со вкупна должина од над 5 километри. Нови патеки ќе добие булеварот Борис Трајковски, од крстосницата кај булевар Крушевска Република, кај Тутунски комбинат, до поранешна фабрика Стаклара, во вкупна должина од 3132 метри. На улицата 11 октомври, од крстосницата кај булевар Крушевска Република до Кочо Рацин, во должина од 666 метри. Потоа на булеварот Крсте Петков Мисирков, од крстосницата со Кузман Јосифовски Питу до клучката на Бит Пазар, во должина од 1142 метри. И улицата Бутелска, од крстосницата со улицата Душко Поповиќ, во должина од 310 метри. Паралелно со овие велосипедски патеки, екипите на јавното претпријатие Улици и патишта работат на реконструкција на велосипедските патеки на булевар 8 септември, од крстосницата со булеварот Митрополит Теодосиј Гологанов до крстосницата со улицата Скупи. Град Скопје информира дека на плоштадот Македонија е поставено уште едно паркиралиште за велосипеди во облик на шиша од Кока-Кола, каде може да се паркираат 24 велосипеди. Ова е една од трите паркиралишта за велосипеди што пивара АД Скопје ги доделува на градот Скопје. Преостанатите паркиралишта ќе бидат поставени на булеварот Кузман Јосифовски Питу, во близина на зградата на Народна банка на Република Македонија, како и на булевар Јане Сандански кај трговскиот центар Капитал. Градот Скопје ги продолжува своите активности и заложби да прерасне во велосипедска метропола. Во оваа 2018 година, во буџетот на град Скопје за изградба и реконструкција на велосипедски патеки се предвидени 30 милиони денари.